za nas, kako što kažem, najvisoka цел ни е подигнување на квалитетот на студентите кои што завршуваат на нашиот универзитет и во име на тоа ги истакнуваме нивното знаење, го истакнуваме на пиедестал денеска, додека пак соработката со реалниот сектор која што ни овозможува и да им обезбедиме подобри услови за работа и да им обезбедиме вработување, стипендии и подобра иднина на нашите студенти, а со тоа и на државата, исто така да им укажеме чест за нивната долгогодишна соработка. Генерално фокусот, како што кажав, е на подобрување на научно-истражувачката инфраструктура и зголемување на научната продукција од страна на вработените, но и на студентите. Значи, отворивме повеќе канали за подршка од аспект на индивидуална финансиска подршка, од аспект на подобри услови за работа, подобро поврзување. Универзитетот има над 400 договори, во моментот работиме на поврзување во Европски универзитетски алијанси, значи многу активности поврзани пред се на подобрување на условите на работа на вработените и на научно-истражувачката инфраструктура. А студентите пак низ таа широка мрежа на соработки им овозможуваме на некој начин да бидеме врата или платформа преку која што тие ќе можат да го прошират своето знаење, да видат други универзитети и да бидат достојни членови на нашата идна академска заедница како дипломирани студенти, магистранти или докторанти. Оваа награда е потврда дека Универзитетот Гоце Делчев го препознава трудот, дека ги почитува поединците кои што се истакнуваат од своите колеги, но и една порака дека понатаму државата ќе мора да ги мапира тие потенцијали и да вложува во нив затоа што и се потребни на заедницата и на Македонија. Спомнав дека доаѓам од катедрата за македонски јазик, онаму каде што се учиме дека јазикот е најживиот дел од нашиот идентитет, каде што се подсетуваме дека за да пиеме од устата на јазикот ќе мораме изворите да ги чуваме чисти, да го почитуваме, да го изучуваме, да го чуваме не само како наша работа, туку и како мисија со која што ќе живееме. Во таа насока, она што го прави Универзитетот Гоце Делчев, правејќи ги студиите по македонски јазик целосно бесплатни, е вложување не само во македонистиката и работа врз идентитетот, впрочем како што не насочуваше големиот Горан Стефановски, туку од друга страна е и гест на алтруизам, затоа што студирањето за жал се уште е недостапно за многу студенти чии што семејства не можат да се го дозволат во државата и затоа еве можам да го сметам ова бесплатно студирање и за чин на родолюбие. Денес ја продолжуваме онаа традиција на медицински акции за нашите граѓани на градот Штип, каде што студентите од медицина имаме поставено штандови на 4 локации низ градот, каде вршиме бесплатни здравствени услуги на мерење на ниво на гликемија во крвта и крвен притисок. Нашата цел е како студенти да ја кренеме свеста помеѓу граѓаните за најчестите коморбидитети на денешницата. Ние како студенти исто така апелираме до граѓаните да извршуваат редовно прегледи кај матичен лекар и редовно да ја земаат препишаната терапија, бидејќи стапката на диагностицирани со диабет и хипертензија постојано е во пораст. Мојот образовен процес, цело едно поглавје од мојот живот започна и ќе продолжи на нашиот универзитет Гоце Делчев, затоа што ова е универзитет на нас студентите ни нуди можност да бидеме дел од сите студентски организации, ни овозможи да имаме двонасочна комуникација и високо ниво за дигитализација, што за нас е императив. Нашиот универзитет исто така ни овозможи да бидеме дел од студентските организации, да бидеме активно вклучени сите студенти и да можеме да ги реализираме сите наши замислени желби, идеи и да ги преточиме во големи дела, затоа што студентите се фокусот на студирањето на нашиот универзитет. Оваа година, традиционално како и секоја година, по повод патрониот празник, ги организираме ораторските вечери заедно со клубот на оратори Роства Ветера. Ораторските вечери воедно, покрај тоа што се ја негуваме убавината на говорењето и на беседништвото, се и место каде што им даваме глас на младите, слободно да зборуваат без никаква цензура и ограничување, да зборуваат за обществени теми кои што ги мачи македонските студенти и младите воопшто. Она што е новина во последните години е дека како отворен универзитет ги отворивме вратите и за средношколците, нашите идни студенти, така што традиционално покрај студентите учествуваат и средношколците, настапуваат и се представуваат со своите говори.
Ораторските вечери ќе се случат утре во четврток, со почеток од 19 часот, овде во мултимедијалниот центар на Економскиот факултет. Влезот е бесплатен и затоа ги повикуваме сите оние кои што сакаат да бидат дел од овој настан, да ги слушнат младите што имаат да кажат, меѓутоа да ги поддржат во нивната борба за подобро општество, да се притрушат и да бидат дел од овој свечен настан.